време да си го вратиме назад на горното повраќање и гадење и да го изфрлиме сето ова ѓубре, зашто ова е само почеток. Имаме многу ѓубре за изфрлање. Ставот на Република Македонија, највисокиот државен правен акт, кој досега беше третиран како ѓубре. И затоа сите кои сега ги носите вашите копии на овој устав, ве повикувам заедно да ги фрлиме како новогодишен подарок на оваа влада, за која ќе да ги прочита. Затоа што доста беше молк. Доста беше молк. Thank you.